Воочи на новогодишните и божиќните празници, Здружението Цивитас, Центарот за поддршка на лица со интелектуална попреченост Порака и Здружението на пензионери од Штип се сетија на лицата со посебни потреби од Сојузот на инвалидски организации и за прв пат оваа година овие лица му се радуваа на Дедо Мраз и добија новогодишни пакетчиња. Сигурно за нив ова е интересен настан, нов настан, многу радост, бидејќи и они самите, без разлика на попреченоста што имаат, осеќаат дека некој се грижи за нив и мисли на нив. За прв пат оваа година организираме едно вакво дружење на иницијатива на Здружението Цивитас, нели? Пензионерите позитивно се одзваа на нашиот повик, донесоа Дедо Мраз и пакетчиња и други подароци за децата, така да децата се пресреќни. До сега овие дечиња не беа посетувани и тоа, ние се договоривме да од оваа година па натаму, секоја нова година ги посетуваме и подаруваме еден добар, скромен подарок. Ја мислам дека дечињата денеска ќе бидат среќни и ќе бидат радосни со својата фамилија.